Агенцијата за катастари недвижности со преку 30 големи крупни проекти влезе во обемниот отчет кој го промовираше владеачката ВМРО-ДПМН. Секој од нив во голема мера има од помош на македонските граѓани. Директорот на катастарот говори за новините, крупните проекти и за ложбите на агенцијата, која е во целост посветена на служба на граѓаните. ВМРО-ДПМН е прва партија во Република Македонија која што веќе години наназад го дава својот отчет. Оваа година, пошто е помина и 10 години од кога во 2006 година се доби власта, се направи еден 10 годишен отчет во кој што морам да кажам на и не влегува многу проекти, мислам не влегува сите проекти. Секако најкрупните, најголемите си најдоа свое место во овој отчет. Граѓаните, вашите гледачи можат да го видат на нашата веб страна, да го даунлоудираат, да го симнат на отприлика 450 страни, преку 3500 проекти се влезени во тој отчет. Многу концизно, многу суштински се објаснети, бидејќи се работи за огромен број на проекти, мораше и да кратиме во истите, односно само најсуштинските работи да ги ставиме. Агенцијата за катастар на недвижности некаде со преку 30 проекти, големи, крупни проекти, влезе во овој отчет. Како што кажав, овој отчет е за 10 годишна работа, но главен фокус беше ставен во од 2014 до 2016 година. Во програмата од 2014 година Агенцијата за катастар на недвижности имаше вкупно 16 големи проекти. За 4 години требаше да ги реализира овие проекти. Поминаа 2 години од почетокот на реализација на оваа програма. До сега, значи заклучно со отчетот, имаме реализирано 11 проекти или приближно 70% од програмата веќе е реализирана. За преостанатите 5 проекти тече реализацијата, бидејќи доста од нив треба и започнаа сега оваа 2016 година, треба да завршат во 2018 година, но покрај овие 16 проекти успеавме други 9 проекти кои што воопшто не беа ставени во програмата, но се покажа дека можеме да реализираме и треба да ги реализираме, па оттаму и тие се реализирани. Така да катастарот направи еден огромен скок во овие 10 години, сето тоа е прибележено во програмата и граѓаните можат тоа да го видат. Проблемите се решаваат и на директни средби со граѓаните, на отворените денови пред се, но и по нивно барање за одржување средба или посета. Агенцијата за катастар и недвижности е прва државна институција уште во 2007 година што започна да прави отворени денови на катастар. Значи, отворените денови се осмислени да менеджментот на агенцијата, внатрешната контрола на агенцијата да оди од град во град во Република Македонија, да ги сослуша граѓаните, да ги види нивните проблеми и благодарејќи на тие отворени денови на катастар, многу реформи во катастарот се направија. Во последно време, благодарејќи на дигитализацијата на катастарот, благодарејќи на електронскиот катастар, катастарот може да одговори во многу краток период за многу работи. Значи, затоа и не случајно се сите овие работи, кога на терен некој граѓанин ќе приде на председателот или на министерот и ќе му каже за проблем, по нивното јавување, ние можеме многу кратко време да се организираме, да појдеме на самото лице место и таму да го решиме проблемот. Тоа е се благодарејќи на сите овие проекти кои што катастарот ги реализира минати ве години, длабоко навлезе во IT технологијата и нема место од Република Македонија, па и од светот, каде што не можеме да пристапиме на нашите системи, нашите сервери и да ги решиме проблемите. Минатата недела беше промовирана VIP постапката за регистрација на имот. Кој е очекуваниот ефект од оваа постапка? VIP постапката е исто така еден проект кој што не беше предвиден во програмата, но се виде дека истиот е потребен и треба да дојде до негова реализација. Именно според Doing Business извештајот на Светска банка, Република Македонија стои на 50-тото место во делот на регистрација на недвижностите. Најголем проблем и главен проблем во регистрацијата беше делот на плаќањето на данок, кој што траеше севкупно 21 работен ден. Со VIP постапката, кој што минатото лето се донесе сите законски измени, а истата почна да се применува од први, наместо досегашните 7 чекори за регистрација на имот и 30 дена потребни вкупно за регистрација на имот, сега истата постапка се реализира во 3 чекори и 6 работни дена. VIP постапката овозможува на граѓаните да одберат дали да ја водат стандардната постапка за регистрација на имот, која што е трае во 7 чекори, или да одберат ова VIP постапка, која што е многу ефикасна. Значи, граѓанинот, дека е проценител, приватен проценител, треба да направи проценката,
да спрема контативна даночна пријава, потоа доаѓа кај нотарот, нотарот треба да да го солемизира договорот, да се плати данокот, истиот да го достави во катастар и катастарот го запишува имотот. Значи само за 6 работни дена се запишува имотот. Понатака целата документација се доставува до општината, општината проверува дали данокот е коректно платен или треба се доплати или треба нешто да се врати. Значи се дава една опција на граѓаните, на компаниите во една брза, скратена постапка да си го регистрираат својот имот. Очекуваме, благодарејќи на оваа скратена постапка и на Doing Business извештајот за 2017 година, минимум 10 места да напредуваме, а доколку оваа постапка стане доминантна во иднина, очекуваме да бидеме меѓу првите 10 држави во светот во делот на регистрација на имот. Лидерот на СДСМ Зоран Заев во една прилика сакајќи да промовира нешто ново, најави дека катастарот ќе работел во две смени. Имате ли коментар на ова? Ако се вратиме на 2006 година, не две смени, катастарот работеше во три смени за да ги реши тие заостанати предмети кои што беа нерешени, кои што имаше систем, уствари немаше никаков систем. Да, јас слушнам за тоа интервју за некоја локална командарска телевизија каде што бил посочен катастарот дека ќе работи две смени за да се доби имотен лист. Вие сте во текст со сите новитети на катастарот од таму и тоа. Катастарот, ако порано работеше втора смена, работеше и саботи, во определени ситуации работеше и трета смена, денеска веќе работи во една смена, но катастарот е достапен 24 часа онлайн. Значи денеска имате лист, може да си порачате од дома во текот на 24 часа. Не треба втора смена да работи катастарот за вие да извадите имотен лист. Денеска нотарот, геодетот, адвокатот, извршителот, други приватни субјекти може да поднесат барање во катастарот во текот на 24 часа. Значи не треба да има втора смена за да дојде адвокатот или нотарот или некој друг за да поднесе барање. Оттаму, ваквите идеи за 24 часовна работа, при тоа да не се биде во тек дека владата спредува проект за интероперабилност, каде што сите државни институции се поврзани, каде што имаме проект има погрешна врата, каде што секоја државна институција обезбедува податок или имотен лист или друг податок за граѓанинот за да не се шета од еден шалтер на друг, или незнаењето дека катастарот е поврзан со преку 700 професионални корисници, така да граѓаните веќе не доаѓаат во катастарот, туку својата работа завршуваат кај проценител, кај извршител, кај нотар. Тоа е стварно загрижувачки. Една од мерките од кои граѓаните се најзадоволни и од кои излекоа најголем добробит е легализацијата на дивоградбите. Вие во тој дел уште на еден начин им помогнавте, изготвувајќи бесплатни геодетски елаборати за социјално ранливите категории. Имајќи во предвид дека баратери за постапките за легализација на бесправно изградени објекти покрај имаме и граѓани кои што не може да ги платат геодетските елаборати. Тие во овој период од својот живот подпаднале по таа неубава ситуација да примаат социјална помош, тука е државата, знаеме во многу наврати таа се зголеми и се разбира државата обезбедува работни места и прашање на време кога ќе за во таа ситуација, но сега е постапката за легализација, сега на тие граѓани треба да им се помогне. Оттаму со измените на законот во 2014 година се воведе можност да катастерот изготви бесплатен геодетски елаборат за овие граѓани. Од 2014 година, заклучно до сега, преку 5700 геодетски елаборати веќе се изготвени за ова категорија на граѓани, дадени се истите си ги легализираат своите имоти и имаат имотни листови. Нешто што ексклузивно би можел да го сообщам за вашиот медиум е тоа што владата Република Македонија пред две недели го усвои законот со кој што се овозможува за граѓаните кои што имаат стара градежно-техничка документација, но кога била постапка за систематско запишување од разни причини не е доставиле во катастарот и нивниот објект не е запишан, сега може тоа да го направат во катастарот и катастарот и за оваа категорија на граѓани изготвува бесплатни геодетски елаборати. На почетокот на оваа недела Собранието на Република Македонија ги донесе измените на законот за катастар и недвижности, истите веќе се станати оперативни, така да ги повикуваме граѓаните кои што имаат стара градежно техничка документација која што во период кога била постапката за систематско запишување не ја доставиле, тоа имаат можност сега да го направат, да го достават, да ги достават документи
уметите и барањето до катастарот, многу едноставна постапката, бесплатна е постапката, треба се подполнено барање, да се достави градешно-техничка документација, екипи од катастарот ќе дојдат на лице место, ќе го премерат објектот и ќе го изготват бесплатно геодетскиот елаборат, пошто ќе следи и запишување на самиот објект. Една значајна новина на катастарот е можноста за запишување на инфраструктурните објекти, бакарни кабли, оптички кабли, базни станици и друго. Какви се придобивките од инфраструктурниот катастар? Огромни се придобивките од инфраструктурниот катастар, благодарејќи на продолжување на рокот за легализација на бесправно изградените објекти. Голем број на компании кои што располагаат со вакви инфраструктурни објекти, збориме за оптички кабли, бакарни кабли, електроенергетски пренос, значи збориме за струја, понатака збориме за водоводи, канализации, за базни станици, за трафостаници, значи буквално целокупната инфраструктура што не опкружува околу нас, се овозможи да и овие иматели да можат да ги легализираат истите. Знаејќи дека во минатото немало никаква регулатива за оваа работа, многу од нив се изградени и бесправно, но се градени како што сметале дека треба да се градат. Со последниот рок за поднесување на барање за легализација кој што истече на 31.3, огромен број на предмети се доставени до Министерството за транспорт и врски, исто така и до општините, токму за легализација на овие бесправно изградени објекти. Иначе, како катастар, досега имаме запишано голем број на овие инфраструктурни објекти, значи имаме преку 20.000 километри инфраструктури што во првиот упис ги запишавме, преку 147.000 точкасти објекти од типот на антени, базни станици, трафостаници се запишани, а треба да запишеме од она што следи преку 100 милиони можеби километри водови и преку не знам 1 милион можеби тие точкести објекти. Целиот процес е ставен во полн погон, приватните фирми веќе ги добија сите потребни насоки, сите потребни софтвери за изработка на овие геодетски елаборати. Компаниите кои што располагаат со овие типови инфраструктури веќе знаат дека треба да ги реализираат, барајат им се поднесени, така да оваа наредната година очекуваме огромна експанзија во делот на запишување на нови инфраструктури. Бенефитите се големи, ќе знаеме точно каде поминуваат истите, нема да имаме случај да прекину, да нема струја, да нема вода, да нема интернет, многу битно. Исто така е. Понатака и имателите ќе можат да ги заложат, да добијат хипотека за истите, значи да имаат капитал за да вложат во нови инфраструктури, така да сеопшто се работи за една работа која што е многу битна како за имателите на нови инфраструктури, така за државата, така и за катастарот.